Температурните промени, односно кога во текот на денот температурата е над нулата, доаѓа до топење на снегот во овој период, а пак минусните температури во вечерните часови придонесуваат кон формирање на голомразица на повеќето патишта низ државата. Надлежните велат дека сите патишта се проодни во зимски услови, но проблеми може да се појават во наредниот период, особено на патиштата кои водат до ски центрите, па затоа се апелира на крајно внимателно учество во сообраќајот. Многу големи проблеми доправа предстојат за одржувањето, бидејќи сите знаете дека ќе почне да се топи снегот, а тоа значи а во ноќните часови ниски температури, на критичните места ќе има голема голомразица, кај што треба опесочување, нон-стоп ефективно опесочување. Метеоролозите велат дека деновие не очекуваат и слаби врнежи од дожд, кои на места ќе преминат во снег, но во текот на денот температурите ќе бидат над нулата, а снежната покривка постепено ќе се намалува. Во Битола се очекува понеделник минималната температура да се спуши до околу минус 2, дневната да достигне до околу 8 степени. Значи, потоа од вторник има заладување, односно опаѓање на температурите на воздухот, а до понеделник имаме покачување на температурата, со што ќе се овозможи и топење на снежната покривка. Од Македонија пат информираат дека до 1 март екипите остануваат во зимските пунктови со 24-часовно дежурство, со цел максимално да се излезе во пресрет на сите патни правци и сообраќајот да се одвива без проблеми во зимски услови.